Значи, уште од сега би можеле да кажеме една цифра, како една груба проценка за нас, дека поглавјето 27 за нас би не чинело над 5 милијарди евра. Значи, станува збор за исклучително важен сегмент од животот на луѓето, кој е третиран како политички приоритет број еден и во Европската Унија, и во НАТО алијансата. Мојот впечаток беше дека тука имаше прилично совпаѓање во ургентноста на проблемите и она што се согласија и двете, условно кажано, страни е дека во овој сегмент нема брзи фиксови. Не можете вие да решите ни преку ноќ, ниту во еден мандат. Зборувавме за сите проблеми кои беа. Значи, од проблемот од интегралната дозвола за Рек Битола, Охис, Шар планина, хидроцентралите, се што можевме да го изнесеме таму, начелно со се се согласуваат, како и секогаш досега. Зборувам за владините институции, за се констатираат дека е така. Начелно и досега беше така. Но само се констатира, бидејќи ние веројатно сме општество на констатирачи, досега ништо не се превзема. Сметаме дека в добрата волја на претседателот и издигање на ова прашање на прашање на национално ниво можеби ќе вроди со некаков плод, бидејќи немаме друга надеж освен дека ова ќе вроди со некаков плод. Се друго е повикување на улица.